За над 1300 дивоградби во Карбинци, општината не може да издаде имотни листови. Сопствениците на објектите сѐ уште не поднеле геодетски елаборати, без кои процесот на легализација не може да се комплетира. Од вкупно 1851 дивоградба во општината, досега се издадени решенија само за 450, додека околу 1400 предмети сѐ уште чекаат на реализација. За овие барања се донесени 80 елаборати геодетски кои што се согласно во законот за постапување со бесправно изградени објекти и стојат за решавање. Остануваат нерешени барања, односно барања за кои не се доставени геодетски елаборати, околу 1321 барање. Рокот за поднесување на геодетски елаборати истекува наскоро, поради што од општината Карбинци апелираат до жителите. Во што е можно најкраток временски рок да достават елаборати до општината, и тоа заклучно со 31 декември 2016 година. Овој рок е краен за сите жители кои барања за легализација поднеле до 3 септември 2011 година. Оние пак кои барање поднеле во новиот продолжен рок, време за поднесување на елаборат имаат уште една година. Тие баратели кои што поднеле барање до крајниот рок на измената и на дополнувањето на Законот за постапување со бесправно изградени објекти до 31.3.2016 година, геодетските елаборати можат да ги достават најкасно до 31.12.2017 година. Паралелно со процесот на легализација, општината работи на изработка на урбанистички планови. Дури по неговото донесување во Карбинци ќе може да почне да се гради легално и согласно сите предвидени процедури.